Е сега ведам, дури не сте погнале. Ја ќе ви го влечам само кога на место вас со вие се одмарате тој. Па зашто ведам од нечоко да понио до овамо? А ти Рудов, ти ли ги набацкава вие да побегне од мене само го на стеби? Со совога трапова, што се вуче по мене. Па куде су ти поклони, бе? Трапче е добро. Куде си пати ја работа со вас? А бре, една година не бива да го завршим работа како што треба, без да ме наљутите. Полека, смирете се, ќе најдеме решение. Ајде да го видиме списокот и ќе ги провериме подароците. Врекјата со подароци за децата од Миладиновци. Тој су, еве ги. За децата од Јадровци и Текија. И за нима има. Подароците за децата од Бујковци. Еве ги. А за Мршевци и Бучинци? И сега видели што се направи? Изгубија си ги поклони за деца од Мршевци и Бучинци. Па како ги ги погледнија тие деца очи? Они чекав за нову годину поклони од Деда Мраз, а ти си ги изгубија. Немамо друго чаре, нега дима да ги тражиме по Кумановско джаде. Леле, не ми се верува, па пред мене стои Деда Мраз. Па вие решите и ка нас да дојдете, сигурно сте многу изморени, дојдете дури од Лапонија. Не, драго дете, ја не живам више од Лапонија. Па каде живеете сега? Реши сме со своја бабичка да се преселиме во Куманово, во Рајко и Кутјо. Во Куманово? Да, така реши сме, ми сме више стари. У Лапонија студено, таму се зиме дугачки адне, а ја не мога да најдем ни дрва кој да ми помогне да сече. Сви се целиши у Германија, па така реши сме ми да се целим од топри јужни краишта и од брамо сега наше Куманово. Него ви деца, останете се с бабо да пројте друштво, ја и овој трапа фил на маца работа. Дојдете дечиња, ела седнете, баш убаво што дојдавте. Дојди миличка, седни со нас. Не, нема потреба. Јас не верувам во тие приказни, желби, глупости. Па јас се што ќе посакам, татко ми ќе ми купи. Па и овие денови ќе дојде мојата тетка од Германија. Да, знае дека треба ми донесе PlayStation 5. Па така да, немам потреба да чекам од некој сите до мраз, да ми остави подарок ми зочакот. А вие, на вистина верувате си на некој сите до мраз и чекате подарок од него? Па, нашите желби не се толку нескромни како твоите. Јас навистина сакам да ги слушнам и другите деца и другите желби на децата од цијот свет. Баба Мразица, ајде да ги слушнеме. Ајде да видиме какви желби имаат овие дечиња. Драг Деда Мраз, не се многу тешки желбите мои. Само те молам, донеси ми копачки нови. Футбол јас да играм многу сакам, ама тато пари нема и затоа ми е мако. Сини нека бидат, такви Роналдо има, а јас ги носам во лето и во зима. И на крајот ветувам, ќе бидам учен и вреден, а на надпревари успешно јас ќе бидам следен. Тој е едно многу добро момче кој што со спорт се занимава. Сигурно Деда Мраз ќе му е испорежал на таа. Колку скромно дете, само копачки му требаат. Да видиме понатаму. Добар Деда Мраз, се викам Лела, умна сум и послушна, насмејана и весела. Имам една молба, знам дека ќе прочиташ и мојата желба, се надевам, ќе ја послушаш. Живеам на село и сега е зима, ридови побелени, снег многу има. Ама санка немам, по нив да се качам, а ти нема да дозволиш вака да се мачам. Таа по долови сама ќе си оди, кај баба и дедо лесно ќе ме води. Празници се ближат, исто како лани, јас не сакам ти пак да се сами. Јелка ким накитам со рачињава мој, со сијалички и украси во соба да ми стои. И сака ќе ви подариш, јас тоа го знам. Најдаш ме кога за празник си сам. Ти благодарам од напред, мој драги дедо. И знај дека те чека едно добро девојче од села. Ха-ха-ха, за санка го чека Дедо Мраз? Па јас ако посакам 10 санки ќе ми дадат. Ова девојче на вистина многу добро и гумано. И Дедо Мраз сигурно ќе ме исполни желбата. Но, Еленче душичке, не може сите деца да имаат се што ќе посакаат како тебе. Некои мали нешто ги права задоволни. Таквите Деда Мраз ги препознава и се труди нивните желби да ги исполни. Кога само ми посакала од твоето многу да споделиш некому малку, би знаела што значи да си хуман. Добро, еве, кога ќе стигне мојата нова PlayStation 5, ќе ви дадам и вие малку да играте со мене. Ве молиме, не ја слушайте, продолжете си читање. Ајде да слушнеме каква желба има ова дете. Здраво, Деда Мраз.
Јас се викам Томе, те молам помогни ми, брат ми е многу болен. Тој не излегува да си играл со другарчињата своји, пред прозорец седи и денови број. Поради тоа мама и тато многу се тажни, мојто новогодишни желби воопшто не се важни. Те молам направи повторно да се смее, тогаш во моето срце топлина ќе грее. Се што треба ќе направам, послушен ќе бидам, само бато здрав и среќен повторно да го видам. Се надевам дека нема да ме заборавиш во новата година, да на семејство здравје да подариш. Срдечен поздрав, Томе. Ова дете на вистина е многу тажно, ме растеше приказната негова. Еби да можеше да Домраз да најде решение за сите проблеми што ги имаат децата на овој свет, тогаш немаше да читаме вакви тажни детски желби. Ајде, искачи пред мене да те гледам, да не ги изгубиш па поклана. Баба ми се врати... Зашто плачеш? Зашто си плачете? Па тој се поклане да не сомоги, иш да не се секирате, за свако дете има поклан. Него ми не сме сами. С нас иде една гостинка, погрешива го пут, а иде оддалеко. Куде бре гостинка? Ти се заключи врата. Иди брзо да го включиш врата. Измрзнава се жена. Гутен абен, добро вечер. Како сте ми? Се надевам во добро здравје, ве наѓам сите. Тето, тетичке, дојде тетка ми од Германија. Гледате? О мај год, Боже, Лемче, колко си пораснала, вистинска убавица. Благодарам, а тоа што го носи сигурно е за мене. Ти помогнам, да не ти е тешко. За тебе да, за тебе да не доаѓам со празни раце. Ви реков дека сите мои желби ќе ги оствари тетка ми од Германија. Гледате? Лижовче. Па Криза, што мислиш ти? Во Германија пари на дрво растат? Надвор е стемнато и силно вее. Ајде да одиме, сигурно не чека дома. Ајде да одиме, тето. Во право си, веќе доцна, треба да си одиме. Баба Мразце, Дедо Мразе, беше било што ве запознам. Се надевам и оваа година ќе израдувате многу деца. Да, и мене ми беше многу драго, но веќе доцна, нашите се сигурно загрижени. Довидувања! Бабичке, ајде да гинемо и ние, кад ке се спојам казалите и чукне сад, ја морам да појдем и да ги разнесам овие поклони на сви деца кои ги чекам. Ајде да гинемо. А ти бре, да гине и гре да се скриеш. А и видел степки од големи чизми. И си реков, чиви да се, осебна да омраз. Потивко, не ги разбудиме, тоа кажува шо да правиме. Шо да правиме? Земе брат Тори, а тебе колко можеш и да бегаме. Децата си имале желби, да омраз и ми ги изпълнил. И јас сеам желби, но никой не ми ги подарува, па сам ке си ги земам. Ајде, ако мислиш така, така да правиме, зимо и колко можеш и не нема. Голема работа завршила.
и кажа, хао, плен, сидаме со мој дома, па, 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 туку дај отваре, не иде нешто за јадење, мртов главен су. Е, брат, коштевај се, нема шолено, благо солено, лед, што ледов, ке се наполнеме као брод, само шарфон и таблет и фон. О, што бол си каса, туку дај сега си легнеме, утре пак работа не чека. Ај, легну и прај колку месо. Славете моето раѓање, вие правите гревови. Покајте си и направете добрина. Вратете го украденото на оние кои припаѓаат. Инаку ќе ве ставам во казнот на пеколот. Послушайте ме што ви велам. Леле, каков кошмар. Јас исто полевеше јаве. Брат, ја нека лошо пречу се за лошо направи. Не ме веруваш и јас таа се чувствувам. Имам нешто ти кажам, но не знам дали ќе се согласиш. Јас би сакал да поправим ово што го направиш. Исто да ќе ти го кажам, ајде стане си ушу крајав ми да вратим. Ајде го вратим украденото кај да мраз, а тој ќе го разлија на деца на откој што го правам. Само и се мама нека ми се дозвам. Немамо више време да губимо, кај ги губиш ти поклани. Ајде идемо да ги разнесемо.